Што може да се забележи, ние се наоѓаме во Куманово, а една од најголемите општини во државата, каде што од она што можевме во текот на целиот овој ден да заприметиме дека се се одвива тивко и мирно и дека граѓаните во оној број колку што ќе констатира и Државната изборна комисија излегле да си го остварат своето право на глас. Долга и жестока битка најавуваат овде во Куманово голем дел од граѓаните кои се ги имаат своите очекувања. Предпоставувам откако Државната изборна комисија ќе си ги објави своите резултати, веднаш потоа сите ќе констатираат победа и тоа е веќе видено кај нас. Меѓутоа, еден ќе има клучната улога според резултатите кои што ќе ги објави Државната изборна комисија и тој ќе биде носителот на Обштина Куманово со кој ќе раководи. Инаку во Куманово право на глас оваа година има 93.986 гласачи, кои што пак своето право на гласање, на право на глас, можат да си го остварат комотно во вкупно 167 избирачки места. Ние неколку од тие места денеска во текот на денот овде во Куманово посетивме, поразговаравме со дел од граѓаните кои што пак се пожалија на фингерпринтерот. Инаку од Државната изборна комисија информираат дека заклучно со 15 часот во Куманово излезноста била близу 29%. Меѓутоа, од вкупно 93.986 граѓани до 15 часот гласале 23.456 граѓани. Пред ова линковско вклучување, ние поразговаравме и со председателката на Обштинската изборна комисија, Бранкица Димковиќ, која што поразговаравме околу информациите и текот на овие локални избори, како минуваат токму овде во Куманово. Во продолжение да ја слушнеме изјавата. Бранкица, каква е излезноста се до овој момент во Куманово, со оглед на фактот на ова се седми поред локални избори, дали имате забележано некакви нерегуларности? Вака, значи со оглед со тоа што комуницираме со председателите на општинските на избирачките одбори, немаме некои нерегуларности што се треба да се нели да се запазат. Се е во ред, гласањето си оди, тековно си тече без поголеми проблеми, така да сега за сега е тоа. Излезноста е околу 30%. Меѓутоа се забележува некои спекулации има во овде кружат по Куманово дека постојат нејасноти во делот на фингерпринтот, особено во некои избирачки места каде што и ние бевме, што дополнително ја отежнува изборниот процес. Сето тоа, значи во почетокот на сите председатели имаше некои нејасноти. Имаме тим од 12 луѓе со IT инженери кои одат на лице место. Значи целиот проблем го решаваат, значи интервенираат многу побрзо него што може да се очекува, ние како поголем град од 93.986 гласачи. Значи тоа се надмина и сега гласањето си оди во најдобар ред. За сега немам никакви информации дека има некои проблеми што некој не можел да гласа од некоја причина со фингерот дека не бил с проблем. Очекувате дека до 19 часот ќе помине се во најдобар ред? Па се надеваме, ќе видиме крајот каже. Се надеваме дека ќе биде се во ред. Прашувам бидејќи има некои спекулации низ градот дека веќе неуниформирани лица се движат, а се припадници на МВР па се движат на некои избирачки места. Полицијата си ја врши незината должност, значи сите избирачки места да бидат покриени од страна на полицијата и не би требало да има проблем во таа насока. Значи секој си ја врши својата работа што треба да ја врши. Во официјалниот став околу текот на изборите на овие седми поред локални избори е дека истите се во духот на демократијата и дека се фер и како што кажав демократски. Меѓутоа, овде во Куманово преовладува муабет помеѓу дел од граѓаните со кои што ние поразговаравме дека на некои избирачки места присутни се голем дел на неуниформирани лица кои што сепак според граѓаните припаѓаат на Министерство за внатрешни работи и се сомневаат на истите дека влијаат врз изборниот процес. Меѓутоа, во текот на денот, преку своји пресконференции се обратија и нив ќе ги видиме после изборниот мог, бидејќи се до овој момент не можеме да спомнуваме никакви имиња на кандидати. Меѓутоа, обвинија за прекршување на изборниот мог, меѓутоа и за текот на изборниот процес од страна на лица вработени во Министерство за внатрешни работи. Ваквите обвинувања доаѓаат од кандидати за советници токму во општина Куманово. Меѓутоа,
Меѓутоа, како што кажав, сето тоа ќе го знаеме официјално од како ќе заврши зборниот молк и ќе може да се проследат токму тие изјави од страна на дел од кандидатите за советници.